година, по налог на Никола Груевски, Собранието го изгласа автентичното толкување на законот за амнестија, со што го прекрши меѓународното право и ги амнестира оние лица кои што во никој случај не смеја да бидат амнестирани, бидејќи тие лица на најсуров начин се изживуваа врз недолжни цивили. Колку за потсетување, дел од овие припадници на УЧК со ножеви шараа по грбовите на мавровските работници, сексуално се изживуваа врз нив, ги тераа полово да општат помеѓу себе и уште многу други зверства кои што само еден изопачен ум може да ги смисли. Истите овие злосторници, по налог на Никола Груевски, беа амнестирани. Една година подоцна на овој ден, коалицијата помеѓу Достоинство, Обединети за Македонија поднесува иницијатива за амнестија на Љубе Бошковски. Убедени сме дека делото за кое што Љубе Бошковски е осуден, за кое што ние длабоко сме убедени дека не постои, но и да постои според власта, е многу помало и неспоредливо полесно во однос на овие злосторници кои што ги амнестираа пред една година. Затоа очекуваме парламентарното мнозинство да собере сила, да покаже доблест и да го изгласа законот за амнестија на Љубе Бошковски.